Имаш право да знаеш. Што е личен податок? Личен податок. Кој било податок што може да идентификува едно лице. Име и презиме, адреса, телефонски број, имейл адреса, единствен матичен број на граѓанинот. Обработка на личните податоци подразбира собирање, внесување, чување, ажурирање и обработување за конкретна цел. Субјект на лични податоци. Физичко лице чие податоци се обработуваат во компании, државни институции, банки и така натаму. Контролор на лични податоци. Физичко или правно лице или тело кое ги утврдува целите и начинот на обработка на личните податоци. ЕВН Македонија е контролор на лични податоци. Личните податоци и видот на лични податоци ЕВН ги обработува согласно важечката законска регулатива за заштита на лични податоци и Законот за енергетика. Кои лични податоци ги обработува ЕВН? ЕВН ги собира и обработува следниве категории на лични податоци на корисниците: име и презиме, адреса, единствен матичен број на граѓанинот и контакт информации. Личните податоци споделувани од корисниците мора да се точни и прецизни. И доколку настане промена на презиме, адреса на достава или контакт информации, компанијата мора да се извести за настанатата промена во рок од 30 дена. Тоа ќе ни овозможи редовно и правилно информирање на корисниците за информации околу активностите на компанијата, рекламите и слично. Зошто ЕВН ги обработува твоите лични податоци? ЕВН ги користи личните податоци за склучување на договори за услуги, наплата на услуги, известување на корисниците, подобрување на мрежата во местата на живеење на корисниците. При посета на корисничко-енергетски центар или фронт офис, треба да се даде на увид лична карта или пасош. За барање на информации за трето лице треба да се достави важечко полномошно. Како се чуваат твоите лични податоци? ЕВН Македонија ги обработува и чува личните податоци на корисниците согласно Законот за заштита на личните податоци и ги презема сите мерки за заштита од можна злоупотреба на личните податоци во системот. Постојат сигурносни процедури кои се проверуваат и обновуваат постојано. Вработените кои работат со личните податоци на корисниците се обучени за обезбедување на тајност и заштита на податоците. И во целост ги следат законските обврски за сигурна обработка на личните податоци. Личните податоци се чуваат согласно законските рокови. Твоето право да дознаеш кои лични податоци се обработуваат во ЕВН, можеш да го оствариш со поднесено барање преку мејл или во кој било корисничко-информативен центар. За сите потребни информации околу правата за обработка на личните податоци, можете да се обратите на личниподатоци@evn.mk.